Ајде да го видиме сега Стојанче у Јапонија, да. И, ама види го у каква форма е генералот. Дигате го. Ова голем напредок ќе донесе. Исклучително важна средба за државата е ова. Може па и некој договор потпишале тука на... Е, па, почитувани гледачи, граѓани на оваа држава, еве кај се трошат вашите народни пари. За да може Стојанче Ангелов утре да рече: „Ја бев у Јапан“, овие луѓе никогаш не би отишле во Јапонија, никогаш не би отишле во Осака, во Токио, никогаш не би отишле во хотелите во кои што спиеле и никогаш не би доплатиле за собата кај што седат да може да пушат цигари. Никогаш. А овие сега земаат од вашиот џеб, од нашиот џеб, за да одат по ова и да се курчат дека они биле некаде да се прошетаат. Дека они нешто се шетани биле по светот. Они се лопови кои што со наши пари се курчат и си го живеат животот. Они си го живеат животот, а народот им го плаќа тоа. Пошто ова е све платено од буџет. Кај ве крадат, кај со ваши пари си го живеат животот, уште се сликаат, се објавуваат, без срам и перде, бидејќи со наши пари биле таму, додека народ овде кубури, они се шетаат со наши пари, се објавуваат и имаат лајкови, и имаат луѓе кои што им викаат браво. Па добро бе, слепец еден, на кого му викаш браво? На човек што ти земал од твоите пари за да си го живее животот и да се шета, додека ти не можеш да мрднеш, не знаеш утре како ќе преживееш, како ќе купиш леб.